Ankete na Radio Ilinden Melbourne. Анкета на Радио Илинден Мелбурн. Мешан брак. Институцијата брак повеќе не е она што некогаш представуваше. Заедништво на двајца луѓе кои се заколнале на вечна љубов пред Бога. Денес се мажи кои со кого сака, кои со кого стигне, а се разведуваат како деца кога ќе се скараат поради играчка. Сепак, повторно се негуваат оние предрасуди дека бракот е нешто свето и дека треба да се негува во рамки на својата вера и религија. Нашиот репортер излезе на улица и ги праша граѓаните, да или не за мешан брак. Пред некој ден, во еден од дневните вестници, прочитав трогателна љубовна приказна за македонка која е мажена за турчин и поради тоа е избркана од дома и е честа тема на подсмев на сограѓаните. До некаде ми е јасно дека сме тврдокорни во своите верувања и дека резилот за тоа што ќе кажат комшиите е побитен од тоа дали ние или нашите деца сме навистина среќни. Сети се само како твоите родители може да реагираат ако им кажеш дека ќе стапиш во брак со црнец. За да го проверам пулсот на граѓаните на Македонија, излегов на улица и ги запрашав. Дали би влегле во брак со некој од различна религија или националност? Не треба да толку да ги гледаме тие работи религија. Љубовта е, нема граници, не познава вери и религија и тие работи. Зашто да не? Немам предрасуди. Да, абсолютно. Па не можам сега да зборам за тоа, ама доколку се такви условите, зашто да не? Ако го сакам, да. И ако се сакам, ствари, да, зашто да не? Љубов без граници. Ама само на збор. Во реалноста, работите се сосема поинакви. Битно е да е православна и крстена. А тоа што не знае да сготви манджа или што е само заинтересирана за пари, не е битно.